излезе во саботата. Колку таа може да е усложни онака сложената на дневна ситуација. База, на дневна база, не само комисијата за надворешни работи на Бугарското собрание, туку министерот за надворешни работи, председателот на државата, низа од видни водачи на политичките партии во Бугарија на дневна база го употребуваат зборот вето за Република Македонија. Ние сме во таква ситуација. Фреймворкот, односно рамката по која што ќе се движиме кон Европската Унија, дури и следа идеално, ќе биде оптеретена на секој чекор со вакви инциденти, случајни или намерни, со историски дебати, со тоа чиј бил Гоце Делчев, чиј бил Јане Сандански, чиј бил Ѓорги Пулевски, чиј бил Кузман Шопкарев. И секогаш кога Македонија ќе покажува одреден степен на резистентност, на одбивност на бугарските барања, ние ќе бидеме или под закана за вето и притисок за секакви одстапки, или ќе го доживуваме тоа вето на секој следен чекор кон Европската Унија. Така да нема оптимизам во поглед на односите со Бугарија. Очигледно, Бугарија се наоѓа, повторно ќе го употребам тој збор, се вдах, дека се внатре во клубот, во Европската Унија, дека имаат право на вето и дека ќе го искористуваат. Доколку меѓународната заедница, посилните држави во Европската Унија не ја убеди Бугарија дека ова е нефер пристап, кој што е асиметричен и кој што создава сериозни дестабилизирачки процеси, не само во Македонија, туку и пошироко во регионот, мислам дека ќе гледа ова секоја...